Može bi podor i poveti, no VMRO i jas Nikola Grujevski ne sakame da vetuvame nešto što ne sme 100% ubedeni. Vetuvame nešto samo što sme sigurni nekakve go stvarime. A ako može bi da iznenadime pozitivno, bijete sigurni nekakve iznenadime. Гарантираме отворање на најмалку 30 нови фабрики во слободните економски зони и почеток со градба на 9 нови рудници само во Источна Македонија и уште неколку во Западна Македонија. Ветуваме продолжување на мерката за едногодишно ослободување од плаќање при донеси, а пустоа и ослободување од персонален данок на доход на секоја фирма, на секој работодавач, кој ќе вработи млад човек до 29 години со обврска да го задржи на работа барем уште една година. Во исто време почнавме и градиме три нови автопати во Македонија. Демиркапија, Смоквица, Скопје, Штип, Кичево, Охрид. Со автопатска мрежа, со оваа автопатска мрежа, со изградувањето на овие три нови автопати кои ќе се завршат во наредниот мандат, Македонија ќе има 50% автопатско поврзување во државата. Ветуваме рехабилитација и реконструкција на сите делници од автопатот Александар Македонски или по старо коридорот 10.